Барам од градоначалниците да бидат малце поодговорни, затоа што се работи во ситуација каде што општините се во долгови. Кога некој ти пружи рака да ти помогне да излезеш од ситуација тешка, каде што директно влијае и врз граѓаните, треба тие средства да бидат користени многу добро, многу одговорно, за да не оставите впечаток кај граѓаните дека правите некоја злоупотреба, затоа што тоа ќе ве оштети вас како градоначалници, не оштетува владата, оштетува целото општество. Барам одговорност, барам транспарентност. Како што креиравме од страна на владата една алатка каде што сите министри и функционери ги објавуваат нивните трошоци потранспарентно, истото го бараме и од градоначалниците да бидат што потранспарентни и речиси сите нивни трошоци да ги објават во нивните веб сервиси. Бидејќи со Струга е најактуелен проблемот и ситуацијата, немаше ли некаква иницијатива од страна на владата, општина Струга, во интерес на сите општини како пример позитивен да даде да се откаже од оваа јавна набавка, бидејќи имаше жестоки реакции во јавноста околу набавката на возниот парк? Значи, јас мислам дека за во Струга, ако постои некаква одговорност, таа одговорност треба граѓаните да го барат од нивните претставници во Советот на општина Струга, затоа што јас, колку што сум информиран, тој буџет и таа набавка прво поминал и во Советот на општина Струга, каде го изгласаа мнозинството советници. Значи, и тие можеле да приметат, ако тоа е некое недолично однесување или ако се работи за луксузирање, можеле во тој момент да го стопира таа постапка. Значи, друг механизам не постои,